тоа што го имавме до сега го изгубивме. Затоа ви кажувам, повеќе сегменти се освен преговорите со Бугарија и внесот на бугарите во уставот. Во однос од наша страна према евроинтегративниот процес. Затоа ви кажувам, ако ние како држава имаме прво национален консензус што треба да превземеме, ние ќе имаме многу посилен став. Прво, нашиот став е деградиран, елиминиран од самата политика овде во државата. Едните викаат добри сме, другите викаат не сме добри. Едните викаат треба, другите викаат не треба. Или треба седнеме да се договориме сите дали треба или не треба, да излеземе пред граѓаните, ако треба и референдумски да го поставиме ова прашање, и да видиме од тука да изградиме одредени заеднички ставови на клучни прашања кои што го назадуваат како држава и не држат во една лимбо ситуација без прогрес и напредок. Околу консензусот еден коментар сега да ти дадам. Да, убаво би било, јас многу би сакал да постои општ државен консензус и не знам, некаква бела книга да има Македонија, од која што нема да има отстапување без оглед на ниските политички страсти или можности во моментот. Но две позиции од оној извештај од Европскиот парламент, предходниот, кога нели водевме битка да има Македонија, да нема, дали да има долговековна историја и така натака. Тогаш две позиции беа усвоени во тој извештај, кој што денеска опозицијата од Бихачка, СДСМ ги користи како политички аргумент дека во Македонија унгарскиот кредит бил кинески, а ние сме биле дел од српски свет. Точно е дека во Европскиот парламент се усвоени такви амандмани. Добро да и СДСМ кога беше власт, ВМРО кога беше опозиција обвинуваше СДСМ за српски свет. Само секунда. Не сум чуł. Како не Заев нели се сликаа кога ни дава највише се грижеше кога ни дава вакцини за ковид кризата на граница, се поздравува со куферчињата. Со Иван Стојковиќ. Кој што после го, нели? Не знам сега, добро, не е важно. Друга ми е поента Тацко. Дека тие два амандмани, конкретно амандманот дека парите од унгарскиот кредит биле кинески, во Европскиот парламент го поднесуваат представници на унгарската опозиција. Односно, си наоѓаат начин како да го удрат Орбан, бидејќи е невозможно, тоа мислам, Унгарија земала заем од Кина, па дала Унгарија заем на Македонија, значи, нели, како беше она, значи Вардар е европски шампион, бидејќи ја тепал Звезда, која што била европски шампион. Била европски, да. А амандманот за српски свет е прво подпишан е Андреј Ковачев. Да, прво подпишан е Андреј Ковачев, односно тој амандман поднесен со лобирање на бугарските европратеници. Од нивни политички интереси и е тажно кога политичка опција во Македонија во обид да или да се додвори на тие мистични странци, тоа митолошко суштество кое што регулира се во Македонија, или не знам, можеби некои многу полоши причини ги користи како аргументација против политичкиот противник, наместо, како што викаш ти, се согласувам и јас сигурно и Александар, да изградиме државен консензус околу тие ставови. Во однос на извештаите кои што Европа ги усвојува за нас и ни дава таму смерници, мора да бидеме внимателни, особено кога сме на Канал 5 и јас и ти. Имаше еден извештај на ЕКРИ или се викаше таа ЕКРИ комисија, во која што повторно на тема човекови права најде една ваква емисија кај што некои други двајца кои што седеле тука разговарале околу нешто што било навредливо за бугарската заедница и тоа заврши во некаков си таков извештај. Значи не е дека Европа не сака или не сака, бидејќи не сакаат исто веројатно Бугарија и Холандија. По било кој основ. Тие пропагандни обиди на Бугарија ние не можеме да ги земеме како став на Европската унија, мислам да ги генерализираме. Не можеме да само ги пикаат по тие извештаи, сега не може. Они се не на масата, ама се во таа сала и имаат пристап до на говорница каде што во Македонија како извештај на Европската комисија. Ај вака малце попластично, може Ајде. Значи ние не може да изградиме национален консензус во интерес на граѓаните. Ама кај нас има консензус кога си на власт, знаете како? Предходната власт го смени името, стана Северна Македонија. Тогашната опозиција беше против промена на името, никогаш Северна, доаѓаш на власт, фактички нели е са консензус уставното име на државата? Како е консензус? Ма нели е прифатено сега? Ти го прифаќаш? Ама нема врска јас дали го прифаќам. Има, дали го прифаќаш? Не го прифаќам. А како имаш извод од матична книга на родини, која држава ќе ти остави? Не сакам да кажам дека пасоша што ти пишува. На регистрацијата. Значи ја го прифаќам прво затоа што Јас не го прифаќам.
Значи јас сум правник. Легислативно, значи името Северна е фактичка состојба. Кај нас фактичка историски состојба. гледано, Различно од државнички гледано, ние имаме проблем со стварањето на фактите во историјата за кои што би можеле во иднина некојаш да се повикаме. Истото и со пописот. Значи, сега се смееме дека албанската заедница, етничка заедница во 2021 година одеше по Европа ги попишуваше диаспората. Да. Тогаш ние ги обесхрабрувавме нашите да се попишат. Исто беше и во пописот 2002 година. Не ги види. Знаете, на фингиране подписот не го подпиша председателот тогаш на ова Заводот за статистика и ние не го признаваме. Отворете денеска, фактички бројките од тој попус напумпани, дали не напумпани, од 25% дека албанската заедница од 2002 после конфликтот, ви стоат како официјални податоци. Да. Значи тоа е историски факт. Добро. А ние самите на себе си го одзимаме правото прво да се повикуваме на историски факти, ради магла политики кои што ги водат за дневно политички потреби нашите политички фронтови, и утре ден тако ќе ни треба нас историски факт со кој што ќе можеме да се повикаме, ние немаме таков затоа што самите себе си го спориме. Имаме историја, види, имаме факт. Како кој е фактот во следната ситуација? Значи, исто ти е фактот дека ќе нас се сменето името, браво. Дали е референдумот валиден, дали не, ние викаме дека не е валиден. Не ние викаме. Европската унија не ти вика така. Не ние викаме. Државна изборна комисија вели дека не е валиден. Не јас и ти Дик вели референдумот не успеа, бидејќи не го постигна потребниот цензус за да го прогласиме за успешен. Сега после во собрание што се случуваше знаеме. Значи тоа што контраставот на народот делувала претходната влада, како да ти кажам, таа политичка одговорност се сноси, се надевам дека значи исто за повеќе прашања, исто кога си опозиција, плюкате за поскапување на струјата, доаѓаш на власт, се поскапува струјата, никому ништо. 2022 на почетокот на конфликтот на војната во Украина, тогаш ВМРО опозиција искачаше укинете акцизата на горивата да нема ценовен шок, денеска власт истава партија, никому ништо. Ова војна, многу поголема војна што го засега. Да замолам. Тоа ти кажам, ние немаме консензус, ние имаме власт. Дизел, бензин и Република Македонија да не ги едначиме во ниту една равенка. Добро. Чекај сега, не е национален интерес ценовниот шок на граѓаните и овие те молам промената на името да не едначиме со цената. Добро, да, тоа е патриотски, ова не е патриотски, што луѓе немаат пари на работа да си дадат коли да се. Што во понеделник може да се намали или не знам да остане тоа е истите ставови се, истите проблематики. Името не може да го вратиме во понеделник. Името не може да го вратиме со регулаторна. Опозиција, кога сте во опозиција се гласни сите, кога ќе дојдете на власт, кјутиме сите. Мене ми се обраќаш, бидејќи ти си представник на политичка партија официјален. Ама ако сакаш може и така зборувам. Ама ја не ги менувам ставовите. Бидејќи не разбираш. Сега ја можеш лично да ме повикаш за било што дали јас сум променил став. Океј, нека. Лично за мене, јас зборам за овие главни големи политички конгломерати кај нас, конкретно ВМРО и СДС, што ја воделе држава. Значи, збориме за цели мандати, супер, како беше, апсолутна власт, ваква власт, извршна власт. Значи, политиките се тие, проблемите на граѓаните не се друга поинакви во овие 4 години и претходните. Проблемот е што не се решава, а еднава политичка структура кога е опозиција за истите проблеми критикува во опозиција. Доаѓаш на власт, истите работи ти стојат како нерешени проблеми. Добро, он обвинува за двојни стандарди. За по сите прашања ни е тоа. Ти ми викаш не ги споредувај Македонија и дизел. Шо Македонија нели се вози на дизел? Па највише дизел возила имаме вече. Промената на името со цената на дизел бензин во однос на двојните стандарди. Види, во политика си не знам, во близок контакт подолго од мене можеби, така. Во секој случај посериозно, поактивно вклучен во политика. По возраст мислам дека сме тука некаде, така? Мање више. Јас полнам 40 за една недела. Тука некаде сме? Тука бев, тука. Добро. Ќе може да се сетиме и на изјави на ова нема да го завиткам во целофан од било кои други причини, просто не сакам да стане тема. На кандидати за градоначалници кои што се фалеле дека ВМРО чуда направило во нашата општина, треба да ги поддржиме, после викале на раце ги носевме до општината во 2-3 наврати. Во опозиција, власт, нели, тој начин на делување е тој начин на делување. Убаво е да се држат политичари. Не е убаво, затоа што не ги решаваме проблемите на граѓаните. Убаво е да се држат политичарите во
да им се прави притисок да се што подоследни на нивните ставови. Ако мене ме прашаш, во однос на сегашната власт, јас сум многу задоволен што на позиција на националните интереси, оно што мене ми е примарно важно, обстојуваат онака како што ветија пред изборите и мислам дека и општото расположение. Затоа што јас не очекувам да се сложиш нити па бар. Баш Јас го кажувам мојот став, нели имам став ќе го кажувам. Ајде. Ти кажам, тие беа двете главни. Прво, кои? Тие тивките ветувања што највише ги задираат граѓани, тивките у наводници. Ќе го скинеме договорот за добрососедство со Бугарија и на митинзите како беше никогаш Северна, само Македонија. Во опозиција идеме со знамено Виргина 16 краци на протести, Кутлеш, да, извини. Доаѓаме на власт, знамето више го нема на собирите. Како бе? Не знам како. Отвори кај сакаш, на кој сакаш настан ќе отвориме у последниве 2 години од како ВМРО на власт, најдеме еден настан каде што има знаме од Кутлеш. Добро, и што тоа? Што е? Ај според тебе. Окей. Смеам ли? Не, коректно си дебатирате што е тоа. Користат емоциите на граѓаните за да се добијат поддршка. Како се користат емоциите? Еве тие се гледате, ти викаш на националните прашања. Да. Во моментот јас имам дома 5 замења со Кутлеш и не се осеќам повреден во моментот. Така е, за дома се тие сега. Вака се. Да знаев ќе ти го донесе фука ако го сакаш озбилно. Во моментот граѓаните на државата доживуваат бранови на ценовни шокови и поскапувања. Националните интереси завршија така како што завршија пред изборите. Што сега името нема ни играни децата, тие тези ќе ги вака се. Ќе ги вадиме, не тоа ти си го кажал. Не јас тоа на Богоев. Јас знам како сум воспитан дома, јас знам кои се моите родители, кои се моите предци, дедо, јас дали ќе обранам името од државата, тоа е едно прашање. Тоа ти што го кажаш е друго. Значи, декември месец, крај на 2025 година, поскапува парното, поскапува струјата, влегуваме во воен конфликт, кој што знаеме, се наговестува дека ќе има огромни ценовни шокови кај нас. Ке нас дистрибуцијата ти е на дизел возила, 80% од доставата дистрибуција, функционирањето на државата ке нас не е на бензин, на горива, него е на дизел и на мазут. Добро. Кој што не загадува. Сега, сака да не го спомнувам тоа што ВМРО во опозиција во 2022 година го кажувала, дека тогаш одма кога почна војната со Украина бара 50% да се намали акцизата, 5% да се одземе од данокот на додадена вредност за парното. 100 денари беше литро бензин тогаш, така? А сега колку е? Не знам колку. Од тогашната цена поскапувањето колку е? Сега е 20%, беше 70. Сега 120 бензин. 14 денари. Не, после за 500 си стана. После дојде 120. Сега да кажам истите работи ги прави оваа влада, не е ништо подобро. Како? Затоа што немаш интервенција. Не те разбирам. Хронологијата на настаните. Абе недела дена е ценава. Чекај сега, недела дена е ценава, што ние недела дена може да издржиме. Ама нафтата не за издржување. И се смееме дека некој ако наполнил цел резервар, ќе заштедал само 1000 дарка. На некој 1000 дарка знаеш ли колку пари има се? Тоа е подценувањето кога ќе доеш на власт. Во опозиција тоа се важни тие 1000 денари на секој граѓанин. Кој кому се смее за 1000 денари? Па сега наративот ги знам на оние кои што ја бранат имаше по социјалните мрежи, има и ваш колега новинар пишуваше. Тоа знам дека имаше, ама сега е дека владата им се смеела на луѓето. Не. Па сега тие што ја бранат политиката на владата, тие се смеат. Друг не се смее. Добро, така. Истите тие што беа сериозни за намалувањето во опозиција, сега се ги исмеваат граѓаните што се на ценовен шок. И друга работа. Ај вака хронолошки. Седнуваме на маса со сите трговци и увозници на нафтени деривати у Македонија пред да дојде ценовниот шок. Сакате да ми кажете дека и тие трговци и представниците од власта не се биле засегнати или не знаеле, не можеле да предвидат, не им укажал некој дека ќе дојде до огромна пораст на цената на нафтата. Седнуваат, после 3 дена се менува одлуката на регулаторна комисија, наместо на секој ден да се менува цената еднаш неделно. Зошто? За да се добие луфта таа недела. А не дека претходно регулаторна комисија на дневна основа... Кога работела на дневна основа регулаторна? Чекај сега, тоа го кажувам, дозволи да се... Претходно регулативата кажуваше дека регулаторна може да интервенира во цената на дневно ниво. Да, ама не интервенира кога ќе падне нафтата. Тогаш не интервенира секогаш еднаш на 2 недели или секој понеделник у 12 седнуваат, у 2 сат искача соопштение кои се цени. Да, тоа си во право. И сега кога знаеш дека ќе има сериозни осцилации на цената на пазарот,
ти дозволуваш, па знаеш како регулаторна си работела еднаш неделно, ние ќе го воведеме еднаш неделно. И сега оваа недела нели е изложување на стрес на граѓаните? Да. Па тоа да кажам, кај нас не се превенира ништо. Ние не ги заштитивме граѓаните од ништо. Еве ви еден, не еден, ја кажам 4 бранови на различни ценовни шокови кои што ги доживуваат во само 2-3 месеци. Лани беше исто актуелно со маркетиви. Еве денеска маркетиви една реченица. Ќе се видиме со нив на состанок или се видовме, ветија нема да биде. Ќе видиме еве за 2-3 дена дали нема да биде. Или работаве една недела може да издржиме со оваа цена, од понеделник ако не падне цената, ќе видиш што ќе биде со цените. Ти имаш ли информација утре дали нафтата ќе поскапа или поевтина? Јас знам дека за еден ден ќе нас падна на светските берзи, се искажа овие од Г7. Тие работи се пратат, ама ке нас изгледа или нема кој да ги прати, или па ги пратат, ама не е во интерес да бидат земени во предвидна калкулација на цената. Ти ја знаеше одлуката вчера дека денеска да не ги ослободат. комплицираме работите, не искачаме во пресред на граѓани. Окей, сватив поентот, Ајде Богданце. Па тоа е сега, јам дека ми реплицираш. И ја разводенуваш работа. Зато сме тука. А шо разводенувам, не те разбирам. Јас ги бранам високите цени на горивата или што? Човек, шокот е него вчера го видовме сите на телевизија, луѓе во Соколи отидоа чекаат по сат и пол бензин да набават. Добро. 1000 да заштедат. Добро. Сега пораката која е? Која е пораката, кажи ми, не знам. Еве ќе чекаме 15 минути прашувам сите која е пораката. хронолошки работи кои што ги превзема. Ама така е бе, Ацко, треба 5 пати на ден да ја регулираат цената. Мене ако ме прашаш. 5 пати на ден да ја регулираат, не секој ден. Не знам што ми опонираш. Мислам дека немате кейс во овој случај. Нема кейс, ама јас пред 4 години сум ги не барал. разбирам што ме убедуваш. Укинување на акциза. Зашто да укинам акциза? Зашто да не укинам акциза? Господа, се извинувам, ве оставив 15, може 20 минути да дебатирате. Мислам коректна беше дебатата, убаво се движете низ теми. Се вече за тоа се повлека во меѓутоа. Сега и сами кажавте дека ќе може да има економска криза, дека ќе има инфлација и така натаму. Меѓутоа, дали тоа на некој начин ќе влие сега врз најавените протести на ССМ? Мислам во сабота, ако не грешам, ги закажа, луѓето се барат поголема плата и поголема минимална плата. Сега како кога државата може да има вакви некои економски потешкоти, дали на некој начин го компрометира протестот? Или тие треба да речат има сега поголем слон. Ајде јас ќе почнам да нека се одмори Александар. Не, ќе го одговорам во истиот наратив, сум го кажал ова. И со истиот овој синдикат кој што подолго време протестира и најавува сега помасовен протест за на 14 март, истава оваа партија ВМРО ДПМН која беше во опозиција ги поддржуваше неговите барања, дури искачаше заедно на протестот во Жена парк. Добро. И сега доаѓате на власт, доаѓа на власт ВМРО и сега ова е политизиран протест на синдикалците. Дворете тоа. Ама знаете како? Државнички е да седнеш на маса со тие луѓе и да ги објасниш тие работи. Значи, ако идеме, немаш... Ама кога ќе кажеш вака, државнички да седнеш на маса да ги објасниш, некако е тезата дека не се седнал, може и се тезата е дека не се седнало на маса и не се објаснило. А владата исто зборува година ден, овие друго зборуваат и така натака. На крај на денот. Тоа ви кажува дека седнале на маса или како седнале и пуштиле овие гулче со порака и синдикатов пуштиле губи и се сретнале главите, си ги вкрстиле ставовите. Слободно продолжи да зборуваш после ова, за мене е губење време да каде се сретале, губење време, не сум јас адвокат и на регулаторни и на синдикати. Не знам како може сите теми да ги познаваш до тоа ниво да адвокатски дебатираш за страните. Јас можам на ниво на логика да аргументирам во однос на прашањето на Александар. Не би требало да го под едното со другото, би било убаво да се има осет, но ќе ти кажат синдикалците, треба и владата да има осет за нас. И треба да има и така натаму. Но нели би било убаво ако нема политички неелектризирана атмосфера, со што поголемо рацио се анализираат проблемите, да се дојде некој заеднички јазик. Како што па владата си дошла до заеднички јазик со синдикатите на државната администрација, нели, речи си со сите, мислам, од државната администрација, има постигнато некаков си договор. Може би ќе се сложат да ја прифатат. Само со синдикатите на администрација. Може би ќе се сложат да ги прифатат тие понуди кои што им ги даваше премиерот, може би овие нешто згора на тоа ќе повратат ќе дојдат на средина. Не знам, тоа не е мој проблем, како ти кажам. Но да губиме време, ама вака тогаш зборуваше ВМРО, струјата ќе поскапи, сега не знам, сега ВМРО поскапи струјата. Или е порано да ветуваш дека ќе намалиш цената на струјата или нема да дозволиш поскапување, доаѓаш на власт поскапува струја. Ама Ацко. Парното исто ќе го намалиме ДДВ-то, доаѓаш на власт поскапува парното.
Тоа нели е пораз на ветувањата и покажување дека не ги исполнуваш ти работи кои што си ги ветил пред граѓаните? Уште еднаш, не сакам да губам време да вадам примери од минато за да ти направам некаква поента. Тоа е конзистентност во ставовите. Добро, еве ти си поконзистентен од ВМРО, може ли да зборуваме за конкретни теми, нешто што Па еве нели е конкретни теми протестот во сабота кој што ќе го одржи Добро, да, синдикатот. конкретна тема е. Па ете конкретна тема. Исто конкретно пак ми зборуваш што ВМРО од 2010 конкретно овие две странки, ако не се сеќаваш кога последен пат се сретнале, јас ќе ти кажам дека се сретнале до 8 дена, не знам. Кога излезе овој од средба на економскиот совет. Така? Тоа беше Значи се со станокот, сеќава. да. Да, се Со тие сеќава. економскиот совет. Да, И не и се претходно понудата за 40% зголемување во рокот јас 3 како години. се И тоа го. Ама не те разбирам. И сега ја те ти се разбирам ставаш многу во положба, што ме разбираш многу добро? Затоа што ми кажаш ти текна сега дека се сретнале пред недела дена, а Не да ми претходно текна кога те сега, јас ти прашав, реков дека не сум адвокат на ја не сум за не ги адвокат, ама познавам. јас сакам да ке Проблемот- нас да имаме стрекни Приватак граѓани. ли си? Да. Имаш вработени? Имам. Колку плата земаш? Знаеш на колку време комуницирам со нив за секоја плата? Колку плата земаш? Еве ти кажам, секој месец Добро, пред бе. почетокот да дојде Колку плата исплатата на земаат? плата, комуницираш со сите. Мораш да им кажеш Колку плата земаат? како? Колку плата земаат? Па не е минималец, нема ние. Добро, дали е колку е просечната плата? Околу 600 евра. Што значи околу 600 евра сега? Околу 600 евра сега. Зашто не им ја покачиш на 700 за да бидат срекни да видиш светол пример? Знаеш кога ќе ја Бидејќи покачам? околу 600 евра. Јас на пример со моите Не, ама сега вработени, видиш, па ти кажам. може. Ама не, јас сум го зборувал тоа. Ако сакаш финти да кај правиме, нас, може ако финти не да е правиме. финта, финтата е тоа што Добро, кај не, нас ајде. еве актуелна тема е само платата, покачувањето на платата на работниците. Јас ке ти овде сум кажал, кај нас треба да се разграничи администрацијата и приватниот сектор, затоа што вработениот во приватниот сектор не го ужива истиот комодитет и оној кој што е вработен во администрација. Во администрација не може да те избркаат после 2 недели, 3 месеци Кој работа. создава вредност? Кај нас значи во приватна фирма кога создава ќе отидеш на вредност? чекај човек сега. И даноци Значи кои дозволи, кога ќе отидеш ти во Дозволуваме, приватна брат. фирма за 3 месеци ако не ги исполнуваш, значи барањата или она што ќе ги дадат како задача, ќе ти избркаат од работа. Во администрација кај нас се смета дека е доживотно право да работиш. Не само што е доживотно право, имаш право и следното поколение, син, керка, дали во истата институција или во секторот Поента? до тебе да бидат Океј, работа. поентата која е? Значи стресот на луѓето не е ист, стравот на луѓето не е ист. И кога Јас збориш не за работам исполнување државно, на што ми законски објаснуваш? Имам 2 кредити, не знам што ми објаснуваш мене. Што ми објаснуваш Ќе мене како? објаснувам тебе, ја објаснувам на јавност. Ама добро, знам, Ти го говорете. спориш тоа, Кој е јас ќе го поентата? објаснувам дека не е. Како, па ме праша дали си Да, те стопанствен. прашав дали си- И јас ти кажувам дека кога комуницирам со Затоа моите што вработени, да покачуваш плати јас на сите, секоја можам и плата- јас. Јас Не можам, само за- абе 800 евра треба да земаат. Абе, човек, И ти на твоите треба од утре не 800 евра да им плаќаш. не само за покачување. Би можел ли за 800 дали ќе евра? даеш плата Би можел секој ли месец 800? комуницираш 3 дена пред да пуштиш плата. Би можел ли 800 евра Кај од нас утре не да им покачиш комуницираат на плата? месеци. Може Тоа е ли од работата. утре во твојата фирма 650 Јас како евра да правно е? лице, ако не пуштам плата ги израдуваш за луѓето. 2 Не, ама ево, на пример, ајде да јас Човек, сум не ме синдикат слушаш на твоите сега. вработени. Значи, Па ти не, си еве, синдикат се на обидувам моите да те слушам. вработени. Јас ќе ти кажам, ја ако не 650 пуштам евра. плата, кај мене ќе дојдат пазарна инспекција, трудова инспекција, Добро. ќе ми пуштат блокади, ќе ми пишат казни. Океј. Имаш државни институции и предпријатија по 3, 4, 5 месеци не дала плата никому ништо. Има пари за патни трошоци, има Кои- за службени кои трошоци. се тие? Јавни предпријатија, Имаше комунални, пошти, можете ама ги затвараа се, ги решава, затоа прашам. Сакаш да ти кажам, пошта нема овакво поштари. Не се низ Карпош не се носи пошта. Се зборуваме дали има земаат Сега плата за или дали пошта има ги поштари. кажуваш. Па нема, чим Јас не ти ти зборувам даваат за плата, не плата идеш. во пошта, ти ми викаш нема поштари. А човек, чим немаш плата, Добро, не идеш окей. на работа, напушташ. Тоа да кажам, во администрација кој напуштил од работа? Стресот е друг. Ама, окей. На приватните фирми кај нас треба да им седнеш исто и со тие кои што се двигателот на економија да им овозможиш услугата да ја продаваат поскапо, за да можат да ги покачат платите. Тоа се два процеси. Едниот е со стопанството, другиот е со работниците. Да, така е. А не само работените во администрација и сите законски вакво покачување Ама да ги на сила ли- имат, а другиве Ама на сила ли да има договор важешки човек се треба да изгледа- разбере. Значи државниот буџет се полни од приватниот сектор. Абе. Ама Што се смее? затоа што го грешиш треба да разбереш и како јас да не го разбирам Ти тоа. го разбираш тоа, затоа што ти сакаш Аско, синдикалец окей, да добро, бидеш, немам а не коментар. на мојава фирма. Продолжи, добро, важно, Јас ти кажам, и вработените во администрацијата исто така придонесуваат со полнина преку сопствените давачки. Значи дали се даноци, имот, било што, данок на доход, данок на приход. Значи тие се приходите од кои што генерира држава. Но администрацијата и вработените во администрација не се двигател на економијата.
Затоа и државата ни е до ова дереже. Богдан, една минута ти. коментар, Ако немате коментар, ви благодарам за коректната дебата. Ова беше една од емисиите кај што немав многу работа, имајќи предвид дека ги опативме горе-доле темите минус јавен научивме дека обвинител. приватњаците го полнеле буџетот, јас сум возбуден од овие нови знаења. Еве се уште еднаш ќе си ги повторам работиве што ги слушнав последниве 10 минути, бидејќи навистина се вредни штета, не може За да ги 15 минути од сега на YouTube на канал 5 може да гледате реприза. супер, шукер, одлично. Да, ви благодарам уште еднаш на двете, да почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на канал 5.